Брачниот пар Никола и Наташа Илиеви од Струмица се избрани за принц и принцеза на синоќешниот маскен бал што се одржа во хотелот Сириус. Принцот и принцезата ги избра и доцна вечерта ги прогласи Ване Патриков, член на Организациониот одбор на Струмичкиот карнавал. Како што кажа Илиеви, тие се ликови од египетската митологија. Значи, почастени сме пред се на тоа што ја добивме наградата, не ја очекувавме, мораме да бидеме искрени. Идејата, ние секоја година сме присутни на маскен балот, некоја година и на карнавалот, зависно од годината и расположението на групата. Идеите така ни доаѓаат спонтано, немаме некој посебен терк како ги избираме, спонтано и секогаш морам да кажам дека се добро приметени, како и оваа година. На струмички, значи, тоа се од египетската митологија, значи, Анубис е заштитник на подземјето, а дека Исис е заштитник на магијата и Божица. И Божица, женска. Да, на животот и на магијата. Да. Никола и Наташа Илиеви од Струмица вечерва го предводат карнавалското дефиле заедно со кралската свита, кое што започна од кај главната пошта во Струмица.